Dobro večer, ušte jedna počitovani gledači. Po ovoj prvi set na reklami, da ve podsjetam ušte jedna za nešto podocna, se vključuje što se vključuje u ovaj moment. Ova emisija ki se sostoji od dva dela, za da imame možnost podolgu da razgovarame na temite koji ih planirav za večerva, sa koleškata Mirka Vrenjovska, znači podolg termin na ova emisija, isključitelno. Ви овозможува канал 5 и Миленко Неделковски шоу, значи емисијата ќе трае до вестите, ќе правиме ние овде ка пауза за време на вестите, после вестите ќе одиме уште 45 минути, на два пати ќе можете да се вклучите доколку ви е интересно во дебатата во оваа студија. Мирка, добро вечер и ти благодарам многу што дојде во емисијата и многу се радувам кога си овде, како и најголемиот дел од гледачите кои ме притискаат, викне Мирка, другарка ти, вамо, така нато. Добро вечер уште еднаш. Добро вечер. Имам три сета, нели, така, од прашања кои ќе ги разговараме. Во првиот е, првиот го одвоив за најгоречката тема овде, а тоа е името. Значи, едно прашање. Во неотекоа овде, кај во последните денови, посебно со правата на, со сексуалните права, дека секој е слободен да си изрази своите права, макар били со хомосексуалец и така натаму, дека тие права се недоволни овде ка сега со најновиот закон. Во поранее, во државите од произлезени од распадот на СФР Југославија, можеш да се пишеш или ке можеш да се пишеш по националност и југословен. Овде кај нас можеш да се пишеш, да кажеме, и на други места и бошњак, што е вака релатив, може да дискутираме колку тоа постои или не. Можеш да се пишеш египченец. Секе можеш да се пишеш, неке можеш да се пишеш македонец. От каде се таа? Како некој уопште може да помисли на такво нешто? Па, ако се согласи, да речеме, прво не можам да замислам ситуација дека постои власт која, кога доаѓа на власт, се колне на уставот. Дека ќе го штити. Дека ќе го штити Уставот на Република Македонија. Тој устав, нели, извира од Асномскиот. И кога ќе дојдете во ситуација да добиете, да речеме, хипотетички власт која лажно се колне на Уставот. На Уставот на Република Македонија, затоа што без оглед дали под принуда на сила или доброволно. На било кој начин. Доброволно не е, сигурно, но тоа не ја штити, не ја амнестира од одговорност. Ако прифати таква варијанта, тогаш прво го прекршила Уставот. За такво кршење на Уставот, знаете дека кривично се одговара, не само историски. Второ, зборот не значи ништо за клетвата. Не, тоа, мислам, се подразбира, тој пакет. Вие кршите устав. Приколнењето станува лажно. Но кривично одговараш за некој лаги, не се оди на суд. За некој бога не се оди. За велепредост. Да. Втора работа. Јас многу пати сум кажала во изминатите 20 години. Темата околу името е непристојна тема. За решавање на многу рационални прашања што ги наметнува Грција. Значи, таа ирационална е во поглед на грчките барања до Македонија, но причините се рационални. Имено, за идентитет на еден човек, а тоа значи од пол до, да речеме, родители, до она наследство што го стекнувате во одредена семејна заедница, па припадност на поголема група, нели, да речеме етничка или културна или религиска, до сите состојки на еден човек чинат еден идентитет, поединечен. Поединечниот идентитет, бидејќи луѓето се социјално, така да речеме, организирани или имаат код или ген на заедничарење. Значи, се формира заедница. Заедница од слични идентитети или од прилика се врзуваат или религиски, или културно, или традицијски, или јазично.
тие креираат еден колективен идентитет. Тој идентитет е основа на човештвото, како да ви кажам, значи темелните акти на кои се заснова современото човештво. Цивилно општество. Современо, не цивилно, современите заедници се дека прв факт, човекот се раѓа како слободно суштество. Слободното суштество, самото суштество има право да се само идентификува, да се само препознае, да се формира со својот идентитет. Никој не може на тој идентитет да му наметне да биде нешто друго. Тоа би било, значи, една, така да речеме, варијанта на фашизам или на генетски инженеринг, каде што од едно суштество сакате да произведете друго или да му абстрахирате дел од него за да стане нешто друго. Значи, тоа никој не смее да го направи, тоа е казниво, тоа е злостор против човештвото, тоа е едно. Второ, никој нема право или нема таква, како да речам, таков механизам за делегирање, за пренасочување некој да одлучува за мојот идентитет. За мојот идентитет одлучувам само јас. Јас сум таа што индивидуално можам да го сменам. Значи, еве, од моето семејство, да речеме, јас сум решила да станам, што знам, американка. Јас можам. Но јас не можам тоа да го направам за ниеден член од моето семејство. Пошироко, потесно, оние пред мене што биле мои предци, не можам да го декодирам тоа, разбирате? Затоа што јас сум станала американка, да речам, баба ми беше американка. Да. Значи, и не можам тоа право да му го одземам на некој утре, да биде што сака. Еве, да не биде само за овој дел од идентитетот, национален или етнички. Да речеме, колку имате семејства каде што мајката и таткото се христијани, детето станало муслиман или, што ја знам, Јеховин сведок, или сменило некој. Еве, станал, ова, како се викаше тие индиските... Буда. Не знам како се викаат тие. Хари Кришна, еве, да речеме. Имавме такви случаи. Да, детето може да избере промена на религиски дел од идентитетот. Но не може тоа да му го наметне ни на таткото, ни на мајката. Нити па мајката и таткото може да го принудат да остане тоа што они го воспитували или така. Значи, ако сме расчистиле, ова е непристојно прашање. Ние влеговме во дебата за непристојна тема. Тогаш треба да одлучиме ние. Да одлучиме и да кажеме, стануваме ли со тоа, ако прифатиме ваква игра, стануваме ли со тоа соучесник во еден фашистички процес, во една менгелевштина во 21 век, каде што најразвиениот кобајаги и најдемократскиот кобајаги свет користи методи на уцени, закани, сила, за да го принуди еден народ да се откаже од својот идентитет и така да им го реши проблемот, кој сами го предизвикале, бегајки од суштината на темелните акти на кои почива човештвото. Хитлер се обиде да го реши проблемот со идентитетот во своја време.